Пекарите попуштија пред притисокот, најавија дека ќе произведуваат бел и полубел леб со цена до 33 денари, но велат и тврда дека понатаму ќе ја тужат државата за нанесените штети. Од владата пак посочуваа дека според одлуката за замрзната цена на лебот предвидени се и казни до 8000 евра, од кои некои се веќе изречени. А премиерот Ковачевски најави замрзнување на цените и на други производи. Сунај Сабријовски. Пекарската индустрија од утре ќе почне да испорачува бел и полубел леб по 33 денари, но ќе поведе и правна постапка за наплата на штета што ја претрпува од владината одлука. Како што изјавија денеска, од Мелничко-пекарската индустрија компаниите максимално ги почитувале мерките за поддршка, а владата донела неуставна и незаконска одлука со која до 31 мај ќе им се нанесе штета од над 4,5 милиони евра. Владините одлуки се неуставни и незаконски или донесени без утврдување без утврдено прекршување на пазарот по законот за трговија. Спротивно на одлуката се потврдува, значи со записниците од инспекторатите, дека од 1 декември па се до крајот на февруари се почитуваат сите мерки и претходните одлуки што владата ги донела. По овој основ пекарската индустрија здружено ќе започне правна постапка со цел наплата на штетата, односно загубата која владата ја нанесе на индустријата со нејзините донесени одлуки. Премиерот Димитар Ковачевски најави можни нови замрзнувања на цените на некои од основните прехранбени производи, како што кажа тој во тек се анализи во Министерство за економија, по завршување на сите пресметки ќе биде информирана јавноста. Компаниите кои што во моментов не сакаат да произведуваат ваков тип на леб, се всушност компаниите кои што ги добија и најголемиот дел од субвенциите за ефтина електрична енергија од 80 евра мегават час. 80 евра мегават час електрична енергија во време на најголема криза никаде не можете да најдете на пазарот, па макар и сами ја произведува. Граѓаните и денеска затекнати од празните рафтови без леб. Тие што имаат приватни пекари и дуќан што имаат, имаат. Разбирате, тоа им, а вака што е големите монополи што прават, што се збогатуваат, тие не. Тие може да издржат. Па мислам че издржиме уште неколку дена. Владата и производителите, мислам дека ќе најдат заеднички збор. Обичен леб конкретно нема. Одлуката што ја донесе владата со која производителите имаат обврска да обезбедат леб по замрзната цена е во сила од вчера. За незино непочитување следуваат парични казни до 8000 евра. Во член 29 од Законот за трговија се надведува во кои случаи владата може привремено да го ограничи вршењето на трговијата. Ковачевски ќе разговара со сите за уставните измени, освен со Левица. Мицковски прво бара предвремени избори. Надлежните ќе се борат со лажните дојави за бомби, со нови протоколи во училиштата со кои децата нема да ја прекинуваат наставата. Какви точно ќе бидат правилата не се соопштува, а се разледува и можност да пријавите по пат на електронски адреси да не се земаат предвид. Родителите од своја страна барат итни решенија. Енджи Николовска работи на оваа проблематика и денеска ја вклучуваме директно во Централниот дневник. Енджи, дали на повидок има некакво решение за агонијата во образованието? Еден во таа насока денеска се одржа и средба на која присуствува премиерот Ковачевски, министерот за внатрешни работи Оливар Спасовски, како и директорот на Бирото за јавна безбедност Сашо Тасевски. Тие по средбата, односно на средбата, разговарале за упатството, односно за мерките кои што треба да се донесат доколку се случи дојава за бомба во училиштата и како да се преземаат чекорите надлежните, односно раководствата во самите училишта. Повеќе детали од оваа средба се уште нема, но сепак од МВР реагираат дека целото упатство и целото образложение ќе биде доставено до сите директори на училиштата во наредните неколку денови, а со тоа и ќе има повеќе детали за целата јавност во наредните неколку дена. Денеска премиерот Ковачевски кажа дека оваа битка со сајбер војната се уште не е загубена и ова е последица од сајбер нападот, односно последица од војната во Украина. Целосната слика ја гледаме во прилогот во проложение.
Надлежните министерства по 5 месеци лажни дојави за бомби дури сега објавија мерки, упатство како да се реагира. Од МВР не откриваа детали, вела дека училиштата се по 24 часове надзор. Во случај на дојава за бомба, додека полициски службеник ја проценува ситуацијата, наставата ќе се одвива. Родителите без најава нема да можат да влезат во училиштата, мерка која била дел и од ковид протоколите. Од влада најавија средба со министрите за образование и внатрешни работи, на која ќе се разговара за дополнителни мерки кои ќе се преземаат во врска со дојавите за поставени бомби во училиштата. Истакнаа дека битката со сајбер војната не е загубена, станува збор за хибридни напади кои се дел од војната што се води во Украина. Граѓанската иницијатива учебници и настава мора да има. Дава рок од 15 дена на Министерството за образование и наука да ја реши безбедносната состојба во училиштата, доколку тоа не се случи ќе излезат на протести. Повторно се спротивставуваме на насоката од МОН, доколку има дојави за бомби, учениците да следат настава на далечина од дома. Дојави за бомби има 5 месеци. Премногу стресно и тешко им влија на децата и на поширокото семејство. Ние, родителите, не сакаме реприза на пасивноста, анксиозноста и на мањето волја за живот кај нашите деца. Затоа е време оваа власт да преземе одговорност. Бурни реакции од средношколците кои губат доверба во системот. Се чувствуваат оштетени. Матурантите пак најпогодени. Приоритет на институциите, на МВР и на МОН, треба да биде да ги обезбедат училиштата, физичките згради на училиштата каде што треба да се одбива нормална настава, и доколку не можат тоа да го направат, нека признаат пред целата јавност и да кажат ќе мора да одиме онлайн поради тие и тие причини. Од Организацијата за диалог и афирмација на средношколците барат поефикасно решение од надлежните за проблемот со онлайн наставата, дојавите за бомби и да им излезат во пресрет на матурантите. Вела дека се револтирани затоа што оваа генерација на средношколци нема една цела година со непрекината настава, а тоа директно ќе се одрази на резултатите од матурата. Учениците и понатаму се револтирани бидејќи како што велат и тие, дојавите за бомби траат веќе 5 месеци, а од самиот крај на месец октомври, можеби на почеток сето тоа го разбирале на шега, но сепак последниве неколку месеци тие размислуваат сериозно и сакаат да присуствуваат на настава. Средношколците, односно матурантите кои се сега четврта година, се прашуваат што ако на 27 мај, на денот на полагањето на државната матура која што е со физичко присуство, се случи токму дојава за бомба во училиштата. Дали институциите ќе имаат одговорно решение? Еден тука се одјавува матерен. Енджи Николовска беше тоа директно во дневникот со низиниот извештај. А и регионот во страви паника од дојавите за бомби. Денеска едно лице загина, неколку мина се повредени во експлозија на бомба во зградата на Основниот суд во Подгорица. Предходните два дена пак на мејл адреси во сите судови во Црна Гора имало дојави за бомби. Столе Мицевски. Експлозија на бомба во Основниот суд во Подгорица. Еден загинат и неколку мина повредени откако лица на возраст од 39 години ја активирало експлозивната направа пред влезот на судот. Во моментот на експлозијата, во објектот имало голем број на луѓе, а меѓу повредените се адвокати и неколку мина вработени. Првичните проценки на Црногорската полиција укажуваат дека станува збор за самоубиство, а напаѓачот и претходно им бил познат органите за безбедност и досега бил осудуван за напад врз полиција, фалсификување како и трговија со дрога. Излеговме на лице место на основа на досегашните информации и констатирана е смрт на едно лице родено 83-та година од Подгорица. Најверојатно тој при влегувањето во суд ја активирал бомбата. Имаме уште 5 повредени лица. Од клиничкиот центар на Црна Гора вела дека сите повредени се во стабилна здравствена состојба. 5 пациенти имале физички повреди, а четворица од нив ќе бидат задржани за понатамошно лекување. Денеска се јавија 7 пациенти на преглед по немилиот настан во судот во Подгорица. 5 пациенти се здобиле со повреди, но тоа што е најважно е дека сите се стабилни со витални параметри. Председателката на Основниот суд во Подгорица вели дека проблемот со безбедноста трае со години, но и дека покрај сите предупредувања кои ги испратиле, ништо не е преземено тоа да се подобри. Ова го посочувавме со години, за ова зборувавме 3 години, укажувавме дека безбедноста е таква каква што е. За среќа вака заврши, можеше да биде многу полошо. Неодамна пред зградата на собранието на главниот град на Црна Гора, обезбедувањето пронашло белешка со порака дека некада во објектот е поставена бомба. По неколку дневна истрага, полицијата го открила лицето што ја оставила за каната. Станува збор за 10-годишно дете. Иако владата и МВР тврдат дека украинскиот олигарх Онишченко од декември лани не е македонски државјанин, денеска од Државната изборна комисија за телевизија 24 вела дека од МВР добиле одговор дека решението за отпуст од државјанство за Онишченко се уште не е правосилно.
Александр Тодески. Украинскиот олигарх Александар Онишченко се уште е македонски државјанин, иако и владата и Министерството за внатрешни работи тврдат дека од 12 декември минатата година веќе не е државјанин на Македонија. Денеска од Државната изборна комисија за телевизија 24 посочуваат дека решението на МВР со кое се одзема неговото државјанство се уште не е правосилно. Министерството го бара на адресата во Македонија за да му го врачи решението, па додека поминат роковите за лична достава тој се уште може да ги користи македонски документи. Државна изборна комисија согласно изборниот законник податоците во избирачкиот список ги ажурира врз основа на податоците кои по службена должност ги добива од Министерството за внатрешни работи. По добиеното прашање од ваша страна, Државна изборна комисија по службена должност ги има проверено овие податоци во Министерството за внатрешни работи. И во однос на истото имаме добиен одговор дека решението за отпуст од државјанство од 12 декември 2022 година се уште не е правосилно, односно во тек е постапка за лично врачување на истото. Примената на законските одредби за правосилноста на решението по службена должност МВР ја започнува во моментот кога ќе помина рокот за лична достава. Од владата и од Министерството за внатрешни работи со идентични одговори на прашањата на телевизија 24 тврдат дека со решението личната карта и патната исправа за Александар Онишченко се огласуваат за ништовни. Министерството за внатрешни работи што на 12 декември 2022 година донесе решение со кое се огласува за ништовно решението на Министерството за внатрешни работи, со кое посоченото лице се прима во државјанство на Република Северна Македонија, така што со решението, личната карта и патната исправа за Александар Онишченко се огласуваат за ништовни. Скандалот со Онишченко изби минатата година, а по одлуката на затворена седница на владата да му се додели македонско државјанство, со образложение дека ќе представувал Македонија на конјанички трки. По притисокот од јавноста, владата донесе одлука за одземање на државјанството, а за скандалот поранешниот директор на АНВ, Виктор Димовски, посочи дека се суспендираат двајца службеници, кои не ги извршиле проверките во земјите членки на НАТО. Обвинителките Вилма Русковска, Ивана Трајчева и Елизабета Јосифовска денеска беа сослушани во обвинителството, а во врска со поведената дисциплинска постапка против нив. Од обвинителството додава дека бил одбиен предлогот на обвинителките да биде сослушан и професорот Гордан Калајджиев во улога на експерт. Предлогот да се поведе дисциплинска постапка го даде републичкиот обвинител Љубомир Јовески, кој дополнително потоа Русковска ја суспендираше и од работа. Причината за реакцијата на Јовески беше претресот на Русковска во Управата за финансиска полиција и тогашниот директор Арафат Муареми. Продолжува потрагата по 56 патници по железничката несреќа во Грција. Наредена се офатна истрага. Откако телевизија 24 вчера објави дека антикорупционерите го испитуваат изборот на групацијата фирми, предводена од италијанската ИРД Инженеринг, кои ќе вршат надзор и консултатски услуги при изградбата на патничките коридори 8 и 10, премиерот Ковачевски денеска вели сите што се сомневаат во некакви незаконски действија, тоа да го пријават во обвинителството. Михаил Одонев. Премиерот Димитар Ковачевски ги повика сите кои се сомневаат во интегритетот, вработените, подизведувачите или во кој било од учесниците во проектот за изградба на коридорите 8 и 10, истото да го пријават во обвинителството. Оваа изјава на Ковачевски пак следува како одговор на новинарско прашање, откако ТВ24 вчера објави дека антикорупционерите постапуваат по поднесена представка во врска со изборот на групацијата фирми, предводена од италијанската ИРД Инжиниринг, кои ќе вршат надзор, но и ќе даваат консултантски услуги при изградба на патничките коридори 8 и 10. Ковачевски рече дека фирмите за надзор се избрани преку две тендерски постапки и повика сите евентуални неправилности да бидат пријавени. Доколку има лица или подизведувачи за кои што постои сомнение за нивниот интегритет од страна на било кого во државата, тогаш тоа може да го пријави во јавното обвинителство. Меѓутоа, обврска на компанијата која што го има добиено тендерот за извршување на надзорот на сите делници, без разлика кој е во нивниот конзорциум, те имаат обврска тоа да го направат навремено.
Во групацијата фирми која ќе го врши надзорот на изградбата влегува и шпанската фирма Ептиса, за која владата најпрво бара истата да не биде дел од овој проект. За потоа, сепак, преку изменета тендерска постапка, две години подоцна, Ептиса да стане дел од групацијата фирми, кои ќе вршат надзор и ќе даваат консултантски услуги. Токму ова ќе биде предмет на истрага и за антикорупционерите, кои пак доправа треба да утврдат дали имало судир на интереси при тендерската и изменетата тендерска постапка. Едноставно, ние ќе утврдиме дали постои судени интерес или можда коруптивни елементи постојат во спроведувањето на постапката. Согласно Законот за спречување на корупција, значи секој договор склучен во услови на коруптивни активности или во состојба на судени интереси е основа за поништување на договорот. Така да, можноста е, последната опција е таа. Покрај спорниот момент со Ептиса и измените во тендерската постапка, Призма вчера објави дека во дел од фирмите кои ќе вршат надзор на изградбата на коридорите 8 и 10, влегува и компанијата Евроконсалтинг, во која свој удел има и македонскиот државјанин Бранислав Димитриевиќ, кој пак е под истрага на обвинителството во Ерменија за развој и спроведување на проектот Патен коридор Север-Југ во периодот од 2009 до 2018 година. Сите овие спорни моменти се наоѓаат на маса пред антикорупционерите, кои во наредниот период се очекува да споделат повеќе информации и да откријат дали имало коруптивни и криминални активности при спроведувањето на тендерската постапка за избор на надзор и трансакцијски советник за изградба на патничките коридори 8 и 10. Уставните измени повторно се враќаат на маса кај лидерите на најголемите политички партии, откако премиерот Ковачевски денеска посочи дека иако за сега не се планира лидерска средба, подготвена за разговори со сите политички партии, освен со Левица. Неговиот политички опонент Мицкоски пак денеска дециден нема повеќе пратеници кои може да се влечат за уши за да гласат за уставни измени. Гавда Сирачевски. Ковачевски засега не планира лидерска со Мицковски околу уставните измени. Официјално негира дека се почнати било какви преговори за влез на БЕСА во парламентарното мнозинство, но вели сите се добредојдени во еден ваков сојуз освен Левица. И денеска тврди дека процесот на уставни измени бара не само двотретинско мнозинство, туку и подготвување на уставни амандмани и долги и широки консултации и дебати. Такви разговори нема во моментов. Меѓутоа јас и во моето експозе при изборот на министри и заменици министри при реконструкцијата која што заврши вчера, кажав дека оваа влада останува отворена за сите политички партии, поединци и организации кои што сакаат да се приклучат на Сојузот за Европа, односно на Европскиот Сојуз, кои што сакаат да учествуваат во носењето на одлуки, кои што ќе значат побрзо зачленување на државата во Европската Унија, и кои што ќе значат носење побрзо и поефикасно на реформските закони за сите значајни области, од владењето на правото, економските мерки и така натаму во собранието. Така да доколку било која партија оцени, врз основа на своите програмски определби, врз основа на својата визија, врз основа на своите одлуки, дека сака да биде дел од оваа влада, тогаш вратата е отворена. Левица е и против членство во НАТО и против зачленување во Европска Унија, така да тоа е веројатно единствена партија која што не би можела да биде дел од еден таков владин состав. Лидерот на опозицијската ВМРО ДПМН Христијан Мицковски пак денеска експресно му одговори дека темата заслужува да се дискутира, но не по цена на влечење на пратеници со сила, а условот за него и натаму е прво организирање на предвремени парламентарни избори. Значи, ние имаме проблем. Затоа велиме, ајде на избори, па секој од политичките чинители да понуди решение за решавање на овој проблем, затоа што составање пиштол на глава не се решава овој проблем. Нема да го решат така. Нема овдека повторно зуши да ги тегнат и да ги носат во парламент. Такви нема сега. Јас ви гарантирам дека нема. Темата за уставните измени повторно се враќа на маса кај партиите, откако пак вчера во телевизиско гостување подпредседателот на СДСМ Стефан Богоев посочи дека очекува во мај да почне процедурата во собрание, сега откако заврши она околу реконструкција на влада, на што пак опозицијата гледаше како сламка за спас на актуелната влада до парламентарните избори кои треба да се одржат следната година. После најавата за средба на српскиот претседател Вучич и косовскиот премиер Курти во Охрид, најверојатно на 18 март, експертите велат дека нема ништо спорно што Македонија одбрана како трета страна каде може да се сретнат двете страни. Меѓутоа, тие додаваат дека е важно земјава да остане неутрална во целиот процес, бидејќи тоа е најдобро за собствените интереси. Лепа Џундева.
Ке стане ли Охрид точка на мирот на 18 март следната рунда разговори меѓу двојецот Вучич Курти? Зошто во Македонија ќе се водат преговорите меѓу Србија и Косово и каква порака испраќа Брисел до Скопје? Експертите со повеќе одговори ја решаваат дипломатската загадка на македонски теран. Охрид е персонификација на рамковниот договор. Ова е можност и за градот да биде афирмиран како град на мирот. Сепак експертите советуваат: добра работа на Македонија помеѓу Приштина и Белград е тоа да не влегува во игрите кои Србија и Косово ги водат веќе две децении. Сметам дека е многу добро за Македонија да се дистанцира себе си од целиот процес. Може да помогне, но сметам дека е многу здраво за Македонија да остане надвор, да не биде водена од интересите на Приштина или Белград, затоа што проблемот е тотално друга природа од интересите на Македонија или проблемот со Бугарија. Диалогот меѓу Косово и Србија се води повеќе од лични интереси, место на огење на пат за силно помирување. Според анализите, се очекува состанокот да биде многу тежок и тензичен, а диалогот може да најде и напречки. Преговорите ги води ЕУ, која веќе на маса стави предлог. Фокус е дека станува збор за два субјекти кои се значајни за безбедноста и стабилноста на Балканот. Овој договор е всушност една платформа за нормализацијата на односите меѓу Белград и Приштина, а разговорите што ќе се водат во Охрид се однесуваат на изнаоѓање на договор за имплементација што е предложено со договорот од Брисел. Затоа мислам дека тоа може да биде и еден вид политичка декларација, еден вид анекс на договор, но тоа зависи сепак од главните преговарачи, дали ќе прифатат создавање на заедница на српски општини во Приштина, односно еден вид нормализација на односите и не оспорување на евроатланските интеграции на Косово. Европскиот предлог за нормализација на односите се состои од 11 точки, а косовскиот премиер Албин Курти пак веќе го обвини српскиот председател Александар Вучич дека го прекарчил европскиот предлог. Со оглед на тоа дека Вучич порача дека е подготвен да работи на имплементација на многу работи од европскиот план за нормализација на односите со Приштина, но не и на признавањето на независноста на Косово и неговиот влез во Обединетите нации. Моменталната атмосфера во македонско-бугарските односи не овозможува прикладен амбиент за спроведување на уставните измени. Потребно е да слегне целата ситуација, па потоа да се пристапи кон овој процес, вели во интервју за емисијата Аргумент Плюс академик Владо Камбовски. Според Камбовски, настаните кои почнаа уште со отворањето на бугарските културни клубови во Битола и во Охрид, па следеа изјави на високи бугарски представници против државата, а институциите не реагираа соодветно на законите, за жал потикнаа висок процент на неподршка на уставните измени. Аргумент Плюс е веднаш по ова издание на Дневникот. Сите тие околности, па и пропусти, создадоа една клима во која сега немате, имате расположение против уставни промени. И ќе испадне сега, ако започне таа процедура, дека сега се прави некое насилство врз општото. Треба затоа таа стиша да се спушти на нормални граници. Сметате сега дека не е баш атмосфера и амбиент за сигурно, треба се разговара со високите бугарски представници дека тоа е недозволено. Има и некои елементарни меѓународни норми кои тоа не го... Не зборувам сега само за... Не може да дојде подпредседател или председател или висок функционер на друга држава и да шири овој омраза или овој негаторски ставови кон народот во друга држава. Тоа има и некои правила на меѓународна куртуазија, почитување на другата држава. Значи, тоа треба да се спушти за да имаме нормална атмосфера во која би можело да се просудува дали уставот ќе се отвора, меѓутоа ако уставот се отвори, има и некои други прашања. Најмалку овие околу јазикот. Има други прашања. 70 текстилни работечки од Кавадарци 3 години не може да добијат правда од судот во Кавадарци за 3 плати кои им ги должи фирмата во која работеле. Судот не можел да утврди дека тие работеле во компанијата, па пресудил против нив. И наместо да си ги земат парите, сега тие мораат на државата да ја платат 20.000 евра за судски трошоци. Владимир Тевчев беше во Кавадарци. Кавадарчанката Суза Парговска не дочека судска разврска по тужбата против текстилната компанија Сони во која работела. Проблемите и го нарушиле здравието, па ја загуби битката со болеста,
Сега незиниот сопруг Зоран ја продолжува битката за двете плати кои фирмата не ги исплатила. Пред 4 години и Кавадаречкиот суд и Скопска апелација пресудиле во незина корист, но сега Зоран не може да си ги наплати парите. Една година веќе им праве. Влијаеше ли ова врз незиното здравје? Па како не влијае? Стресови секој ден. Јас 4-5 години се влечам по судеви, не можеме пари да наплатиме две плати. Од фирма што постоела, што работела во тоа време. Каде е правдата и председателот би испадне да ми рече пари треба да ми исплатат? Ева е пресудата од 2020 година. Во меѓувреме, незините 70-тина колешки кои тргнале по истиот пат го загубиле спорот. Кавадаречкиот суд пресудил против нив, оти наводно не можел да утврди дека работничките имале 3 неисплатени плати. Сега тие се дури и должници и треба да платат 20.000 евра судски трошоци за загубениот спор. Срамна пресуда. Ги штити нивните права, нашите не. Немало доволно докази дека ние сме работеле и не били утврдени. Како може, кога јас сум старшо, ги евидентирала во судководството, се носе пресметки за плата или до 10 во месец, за претходниот месец УЈП. Работничките се жалат дека се измамени од собственикот на фирмата во која работеле. Во 2019 година, пред да отиде во стечај, тој не им исплатил 3 плати. Според нив, фирмата добила и позаимица од познат кавадаречки бизнисмен токму за плати, но тој ни овие пари не им ги дал. Обесправените работнички денеска добија поддршка и од Гласен текстилец. Работничките сега треба фактички да платат штета за тоа што не земале плати, придонеси од плати, како цени судот. И од тука ние се чудиме сега за довербата во судството и во правосудниот систем. Овие суди и други истражни органи кои што требало да реагираат пред сето ово да дојде во судска постапка, се платени токму од вакви работнички од реалниот сектор. Од Кавадаречкиот суд ветија став во понеделник. Оттаму велат дека иако денеска повикале представници на работничките на разговор во судот, тие не дошле да им кажат зошто протестираат. Во изјава за МИА, адвокатот на компанијата Сони изјави дека другата страна го промашила предметот и дека сите пријави и судски одлуки биле во корист на неговиот клиент. Во меѓувреме, Зоран Парговски и 70-те текстилни работнички ќе продолжат да ја бараат правдата низ македонските судски лавиринти. Во своето прво појавување во јавноста, новата министерка за животна средина и просторно планирање, Кая Шукова, го повика град Скопје да го продолжи проектот за изградба на пречистителна станица за Скопје. Од градот нема реакција, а овој проект предизвика и разрешување на директорите на ВМРО ДПМН од страна на градоначалничката Арсовска. Благојчо Костадинов. Новоизбраната министерка за животна средина и просторно планирање Кая Шукова денеска при одбележувањето на Светскиот ден на дивиот свет се осврна на потребата за пречистителна станица во Скопје. Според планот се предвидува проектот да се одвива во две фази, дополнително постои можност во втората фаза да се изградат и единици за дезинфекција и третирање на атмосферските води. Проект кој треба да обслужува 9 општини во Скопје, односно над 500.000 жители, а со третирањето на отпадните води би се намалила загаденоста на реката Вардар, како и неизино зголемување на отпорноста при евентуални екстремни временски непогоди. Пречистителната станица за Скопје, таму треба нели посериозно многам. Па процесот е дека пред два дена, мислам, се подпиша дописот кој што се подпиша она мислење што го баравме од водовод и од Скопје, значи процесот полека сериозно влегува во своја фаза на имплементација и јас се надевам дека повеќе нема да имаме проблеми. Градот Скопје е најголем град во државата и мора да има пречистителна станица, мораме да ги третираме водите, земајќи во предвид дека реката Вардар е и прекогранична река, така да мораме да ги запазиме и домашните стандарди, и меѓународните. Првичните очекувања за почеток со работа на оваа пречистителна станица беа до 2030 година, но динамиката беше забавена поради ревидирањето кое следи по смена на директори од град Скопје во водовод и канализација. Телевизија 24 се обиде да стапи во контакт со градот да прашаме докаде е процесот со ревидирањето, но не добивме одговор. Инаку проектот предизвика судир во градот на градоначалничката Арсовска со директорот на водовод и канализација Златко Перински, кој е кадар од ВМРО ДПМН. Партијата која ја номинира Арсовска градоначалничката тогаш централно изјави дека некој е фатен со рочињата во медот, но за сега институциите не излегуваат со никакви конкретни постапки за овој случај. Проектот за пречистителна станица во Скопје е инаку тежок 136 милиони евра и неговото финансирање е обезбедено од Европската инвестициска банка и со Европската банка за обнова и развој.
Владина реконструкција, нов коалиционен партнер, стари проблеми, што може да донесе триото Ковачевски, Ахмети, Тарабари. Уставни промени, како ќе се решават круцијалните прашања за кои е потребно двотретинско мнозинство. На ова и на други прашања и дилеми одговарат пратениците Миле Левков и Санела Шкријелј. Покрај пратениците гости во вечерашното издание на Трилинг се и професорката Ана Томовска-Мисовска и модниот креатор Александар Ношпал. Емисијата почнува во 20:45. Гледаме многу честа злоупотреба на терминот. Европски не се разговара за вистинските проблеми кои што ги тиштат нашите граѓани. Гледате небројани проблеми со фондот за здравствено, хакерски напади, закани од бомби, граѓаните практично се уплашени за својата безбедност. Од вчера гледаме дека владата потфрла и да го снабди народот со основните базични прехранбени продукти, парафтовите залепни останаа празни. Многу криминал. Ние на вистина мораме да најдеме начин да се надминеме себе си, за да направиме оно што е добро за граѓаните. Факт е, и тоа анкетите го покажуваа, дека ние имаме пат, нели, на односно пораст на евроскептицизмот, како резултат на долгиот застој во преговорите. Факт е дека Европската унија и незиниот однос кон нас не бил секогаш коректен и согласно копенхашките критериуми. Меѓутоа, сепак, се уште мнозинството од наши граѓани сметаат дека земјава треба да биде членка во Европската унија и сака да се виде таму. Имаме блок кој што се залага за извршување од наша страна на обврските, кои што ќе значат продолжување на преговорите со Европската унија, и дека имаме блок кој што нели сте противи на она што треба да се заврши од наша страна како задача за да продолжиме со преговорите. Тој процес на преговарање, за жал, исклучување на штетни договори и на штетни протоколи се водеше во еден многу тесен круг кој што го водеше триото во тоа време Заев, Маричич и Османи, сега продолжено триото Ковачевски, Маричич и Османи. Сето тоа ни донесе многу порази и ни доведе во една ситуација дека тие ветуваат практично нешто што не можат да го исполнат. По подобри услови за живот, работа, систем кој функционира и образование темелено на знаење, младите се почесто заминуваат од земјава. Зошто барат билет во еден правец и дали институциите преземаат нешто за да го променат ова? Тоа беше главната дебата во студио 10 на 24. Држава во која што младинските политики не се во фокус, туку се од некое терцијално значење, е држава која што полека изумира. Што значи тоа? Тоа значи дека во сите држави, значи во сите општества, постои тој феномен кој што ние англистите го нарекуваме generational gap, на македонски би го превели како генерацијски јас, и тоа е нели тие природни разлики кои што се наоѓаат помеѓу генерациите. Значи, дали е тоа во убедување, дали е тоа во превреднување, дали е тоа во обшта функционалност. Држави, оние држави кои што знаат да менаджираат со сите генерации, при тоа тој генерацијски јас да го направат поднослив, да го направат на некој начин функционален, се држави кои што се на некој начин и развиени, и прогресивни, и слично. Нашата држава, за жал, не е пример за таква држава, и кај нас тој генерацијски јас е неподнослив. Поради тоа, една генерација мора, нели, да си обезбеди услови во некое друго место. Институциите и општеството мора да комуницира со и за младите. Ние во овој момент, како институции, како општество, комуницираме за младите. Ние знаеме што им треба. Ние правиме политики какви што сметаме дека им треба. А ги вклучуваме најчесто како декор. Или пак им даваме можност, ама да го направат тоа што ние сме, да го реализираат тоа што ние сме го замислили. И сега, потребно е работата да се промени. Значи, треба да се даде шанса за одлучување, и затоа тие иницијативи кои што ги спомна Славшо, ќе се задржам на таа институциите, да младите луѓе, студентите влезат за почеток во институциите краткорочно и направат конкретни промени. И да покажат дека може. Значи, од една страна институциите дека прифаќаат дека младите луѓе имаат знаење, вештини, вредности. Од друга страна, оние млади луѓе кои што ќе се приклучат, да покажат и докажат пред се на себе дека тоа што го размислуваат и тоа што го прават, навистина ќе го реализираат и ќе има поширока општествена улога. Над 50 патници натаму се водат како исчезнати по тешката железничка несреќа во Грција, во која според последните информации загина 57 луѓе.
Спасувачката операција се одвива во тешки услови. Напорите сега се фокусирани на третиот вагон од патничкиот воз, кој рече си целосно превртен. Кристина Николова Кузмановски. Бројот на загинати во железничката несреќа во Грција е над 50 луѓе, земени се ДНК примероци од 57 тела. Со проширена истрага продолжува потрагата по 50-тина исчезнати. Спасувачките екипи натаму ги пребаруваат остатоците од уништените вагони. Сега фокусот е ставен на третиот вагон, кој е целосно уништен. Вагонот што го гледате зад мене треба да биде кренат со кран за да се види што има под него. Во меѓувреме се зголемува гневот на јавноста кон властите. Тие ги зема моите податоци 4 пати до сега и се уште никој ми се нема јавено. Моето семејство е мртво сега. Го изгубив мојот брат, го изгубив и мојот татко. Тоа не може да се промени, знам. Денеска и синоќа протести во Атина, Солун и Лариса, додека Сдруженијето на грчките железници ги запре возовите и метрото во Атина, штрајкувајќи поради долгогодишното финансиско запоставување на железницата, што според нив ја предизвика железничката несреќа. Кобната несреќа се случи во вторникот пред полнок, кога патнички воз со 342 патници директно се судри со товарен воз, кој необјасниво се движел по иста пруга. Уапсен е началникот на станицата во Лариса. За сега е познат дека тој упатил воз кој се движел на пругата Атина-Солун кон пругата по која се движел воз од Солун. Косовскиот премиер Курти повтори во собранието на Косово за време на расправата за европскиот предлог дека заедницата на српски општини нема да помине, наведувајќи дека формирањето на заедницата е барањето на кое Белград најмногу инсистира. Заедницата не поминува, не го помина судот, не го помина народот. Заедницата не поминува ниту кај премиерот, ниту кај владата, но кај вас помина, изјавил Курти, обраќајќи се на опозицијата која го критикувала за промена на ставовите. Косовскиот премиер тврди дека од есента минатата година Белград инсистира договорот да се склучи по формирањето на заедницата на српски општини. Руските војници ги затвораат последните приоди кон Бахмут, доаѓајќи чекор поблиску до најголемата воена победа во Украина од летоска. Тврда дека уништениот град е речиси целосно опколен, при што на украинските сили им останува само уште една достапна маршрута. Украинците копаат ровови западно од градот во обид да постават нови одбранбени линии, додека командирот на украинската единица во градот кажа дека добил наредба за повлекување. Рекометниот вице-првак Еврофарм Пелестер и тренерот Ларс Валтер ја прекинаа соработката откако не беа исполнети очекувањата и екипата беше елиминирана од Европската лига. Еврофарм Пелестер остана без првиот стратег Ларс Валтер откако клубот и данецот одлучија спогодбено да ја прекинат соработката. Ваквиот потек беше очекуван откако битолскиот тим не успеа да ја мине групната фаза и доживеа елиминација во Европската лига. Еврофарм Пелестер во официјалното сообштение му се заблагодари на Валтер кој прифати предвреме да го раскина договорот кој беше со важност до јуни 2024 година. Пелестерци на утрешниот натпревар со прорат во рамките од плейофот во Суперлигата ќе бидат предводени од досегашните асистенти на данецот Божидар Мојсов и Ице Соколески, додека в понеделник клубот ќе го именува новиот предводник. Селекциите на Норвешка и Црна Гора, како и еден квалификант, ќе бидат противниците во групната фаза на машката кадетска ракометна репрезентација на светското првенство кое во август ќе се одржи во Хрватска. Македонија ќе биде дел од групата F која ќе игра во Риека, покрај Норвешка и Црна Гора која ќе ни биде директен ривал за место во следната фаза. Третиот противник треба да го добиеме од трофеј турнирот во Костарика кој ќе се одржи од 7 до 11 март. Пласман во главната рунда на светското првенство ќе обезбедат првите две пласирани селекции од 8-те групи. Македонската тенисерка Лина Ѓорчевска во четвртфиналето го заврши настапот на силниот ИТФ турнир во Астана, Казахстан, вреден 40.000 долари. Ѓорчевска со 6-3 и 7-5 загуби од русинката Анастасија Тихонова. Нашата тенисерка имаше проблеми со сервисот во првиот сет, дури 7 двојни сервис грешки. Иако ја подобри својата игра во вториот, немаше простор да се избори за пресврт. Тихонова во полуфиналето ќе се соочи со својата сонародничка Астакова.
Македонската атлетичарка Дрита Ислами зимскиот дел од сезоната го заокржи со учество на Европското првенство во сала кое се одржува во Истанбул. Ислами настапи во првата квалификацијска група во дисциплината 400 метри и го освои петото место со време 55 секунди и 86 стотинки. Овој резултат е само за 2 стотинки послаб од државниот рекорд, кој таа го постави минатата година. Во вкупниот пласман Ислами го освои 25-то место од 27 атлетичарки. Го имавме за крај на централното издание на Дневникот. Останете и поратно со нашата програма. Пријатно до вестите во 20.